Добар ден, почнува првото издание на Дневникот на Канал Плюс Телевизија. Иве дел од она што денес го подготвивме за вас. Штипке стане бизнис центар во државата, а наскоро невработени во Штипке бидат само оние кои не сакаат да работат, изјави Штипскиот градоначалник на средба со бизнис заедницата. До крајот на годината компаниите со долг за социјални придонеси може да ја искористат мерката за плаќање на главниот долг на рати без камата. До јуни идната година ќе може да се бара откуп на стаж. Во најава и во фаза на изградба се десетина цркви во Штип и Штипско. Понеделак ќе се осветува црквата Свети Илија во населба Три чешми, која се гради повеќе од три децении. Потпишан е меморандум за соработка и за интензивирање на соработката на бизнис заедницата и локалната самоуправа во Штип. Штип ќе стане економски центар во државата, а за неколку години без работа ќе бидат само оние штипјани кои не сакаат да работат, изјави на средбата градоначалникот Захариев. Штип да стане најразвиен економски центар во државата е целта на бизнис заедницата и локалната самоуправа. За таа цел регионалната комора во Штип при Стопанската комора на Македонија и градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев денес потпишува меморандум за соработка. На овој начин ќе се надминат поголемиот број на проблеми со кои се соочува бизнис заедницата од источниот регион. Подобрување на условите за развој на бизнисот во источнопланскиот регион и ќе можеме да работиме заедно на заеднички проекти, настани, промоции и работилници кои што ќе потикнат на анализирање, интегрирање и изногење на решенија за сите проблеми кои што се среќава бизнисот во источниот регион. Преку подршката што ја добиваме со подпишувањето на овој меморандум со од страна на локалната самоуправа. Инфраструктурата е еден од проблемите со кои се соочуваат стопанствениците од целата држава. Со подобрување и изградба на патната инфраструктура која во источниот регион е започната, овој проблем ќе биде надминат. Не би ги поделила по региони конкретните проблеми со кои што се соочуваат бизнисмените, повеќе би ги ставила значи сите под една капа односно на ниво на држава. Секако дека овде имаме можеби поголем проблем и со инфраструктурата, како што знаеме, источниот регион малце е покомплицирано тоа прашање, но како што можеме да видиме се работи и се надградува истото и очекуваме во брзо време да биде решен и тоа проблем. Локалната самоуправа е сервис на бизнис заедницата, кои во многу тешки услови на стопанисување успеваат да работат. Бројот на невработени со ваква развиена бизнис клима во Штип за една година ќе се сведе на минимум, а во Заводот за вработување ќе останат само оние кои навистина не сакаат да работат, истакна градоначалникот Захариев. Кога имате, да речеме, локална самоуправа која е максимално флексибилна према стопанствениците, резултатот е доаѓање на инвеститори, но ние сме посрекни, еве јас лично тоа кажувам, нашите штипски бизнисмени да инвестираат повеќе. И верувајте дека ако ние тоа го направиме и свориме таков амбиент, никој штипски бизнис нема да затвори фабрика, напротив, ќе отвараат, ќе се шират, ќе вработуваат. Оти замислете една локална самоуправа треба да и биде крајна цел грижа за граѓаните. Да секое семејство, да речеме, може да екзистира со сопствените приходи. И тоа е наша цел. Лошо е кога граѓаните доаѓаат во локалната самоуправа и барат социјална помош. Е, стопанството е тоа кој ги решава тие проблеми. Средбата се организираше со цел да се интензивираат контактите на регионално ниво и да се продлабочи соработката со локалната самоуправа на Штип. До крајот на годината компаниите со долг кон фондовите за пензиско и за здравствено осигурување можат да бараат отпис на каматите доколку главниот долг го плаќаат на рати. До јуни идната година граѓаните може да аплицираат за докуп на стажот. Како овие мерки се спроведуваат во Делчево? Мерката за докуп на стаж кај граѓаните од Делчево и Македонска Каменица побуди голема заинтересираност, но досега во подрачната единица на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Република Македонија во Делчево решени се само 5 барања, истакна раководителот Бранко Ангеловски. Останатите кои сакаат да го доплатат својот стаж или не ги исполнуваат условите, или ипак сами се откажуваат, бидејќи до остварување на пензија им фалат многу повеќе месеци и години, отколку што можат да си дозволат да платат. Имавме доста заинтересирани кои имаше желба да поднесат барање, меѓутоа не ги исполнуваат услови од овие наведени 5 точки. А исто
Проблем е со кој се соочуваме во централниот регистар, многу се јава дека фирмата е ликвидирана, меѓутоа немаме ние од централниот регистар решение дека фирмата е ликвидирана. Па некои осигуреници сами си презема иницијатива и си ги завршија сите постапки до крајот од судот до централниот регистар, кои не се били завршени, па и на свој трошок, може да се рече. После сетие тие у филијала Делчево се јавија пет барања, од кои три барања целосно си ги платија долговите, а две барања им се на 12 месечни рати. Друго што е битно, фондот за пензиско и инвалидско докуп на стаж и отпис на камати врши до 2008 година. Значи, после 2008 година ове осигурениците и правните лица имат ова работа само со УЈП, со Управа за приходи. Голем проблем се јавува и кога корисниците на семејна пензија сакаат да доплатат за стаж на осигуреник кој веќе е починат, а истиот пред смртта не поднел барање за докуп на својот стаж. Тогаш наследниците на семејна пензија немаат право да покренат нова постапка. Но доколку осигуреникот пред смртта има поднесено барање, неговите наследници имаат право да ја продолжат постапката и да го платат придонесот според решението за задолжување на неплатениот придонес. И оваа година Општина Кочаник ги стипендира најуспешните студенти. 25 студенти во период од 10 месеци ќе бидат стипендирани од Општината. Во Кочани солиден е интересот за следење на бесплатните курсеви за информатика и странски јазици. Седма година поред Општина Кочани објавува конкурс за доделување стипендии за најуспешните студенти. Оваа година 25 студенти ќе добијат стипендија која изнесува 2500 денари месечно, а ќе ја добиваат наредните 10 месеци. Конкурсот за стипендии заврши што ги распиша Општина Кочани за доделување на стипендии за учениците, за студентите за учебната 2015-2016 година. На конкурсот беа пријавени 25 кандидати, а со одлука градоначалникот ги одобри сите тие 25 кандидати да земаат стипендија во наредните 10 месеци. Стипендиите се доделуваат за период од 10 месеци, почнувајќи од месец септември до месец јуни, студиската 2015-2016 година. Паралелно со овие активности се реализираат бесплатните курсеви по странски јазици и информатика. По огласот за распишаните бесплатни курсеви за полнолетни граѓани, кои што се организираат од Општина Кочани, а се спроведуваат од наставници по странски предмети, односно англиски, германски и информатика, веќе започна и се реализираат во основните училишта во Општина Кочани. Беа пријавени вкупно околу 320 кандидати и се тие истите распоредени во 16 групи, односно зависно од степенот и јазикот кој што го избрале, односно информатичките познавања. Интересот за посетување на бесплатни курсеви по странски јазици и информатика за полнолетни лица од година во година се зголемува, а истите се одражуваат во сите основни училишта во Општина Кочани. Министерството за образование и наука ќе додели 745 стипендии за учениците од државните и приватните средни училишта. Од нив 400 стипендии се наменети за социјална подршка на учениците, 80 за деца без родители, 50 за ученици со посебни потреби, 150 стипендии ќе бидат доделени за талентирани ученици и спортисти, 50 за талентирани ученици и 15 за учениците од угостителско-туристичка струка. Конкурсот е веќе објавен и ќе биде отворен до 15-ти овој месец. Заинтересираните кандидати сите дополнителни информации може да ги најдат на порталот konkursi.mov.gov.mk, каде што е поставена електронската пријава.
Во текот на наредната година, јавното предпријатие Стипион ќе започне со наплата на паркинг по патна и СМС порака. Ова според директорот Тони Јовев ќе значи подобрување на условите за возачите и вработените, но и зголемување на наплатата што ќе допринесе за се што ќе може да се формираат нови места за паркирање. Откако пред два месеца се вршеше испитување на пазарот, јавното предпријатие Стипион започна со тендерска постапка за набавка на оператор за започнување на плаќање на паркинзите по пат на СМС пораки. Откако од бирото за јавни набавки им било укажано дека постојат одредени аномалии, истите се коригирани и деновиве ќе се повтори барањето за јавни набавки. Сепак сметам дека во текот на овие месец-два ќе успееме нели да направиме таква јавна набавка со кое што конечно ќе почнеме нели после години 2-3 месеца од почнувањето на паркинзите да започнеме и со наплата на паркинг преку СМС порака. Тоа значи дека на возачите на автомобили во Штип и секој посетител од страна по пат на СМС значително ќе им се олесни плаќањето за паркинг. Сите оние кои што не можат да го пронајдат на платувачот или не можат да отидат до блиското место на продажба на гребки, знаете нели дека имаме склучено договори со одредени трафиканти нели за продажба, ќе можат веднаш доколку имаат нели мобилен секој од нас ретко кој нема нели, веднаш ќе може да пуштите SMS порака за 2 минути тоа. Се повратно се врати и почнува наплата, значи ќе биде поефикасно и подобар, односно тоа ќе биде бенефит за граѓаните. Од друга страна, бенефит ќе имаат и вработените ангажирани за наплата, кои ќе имаат специјален апарат со помош на кој побрзо ќе се одредува наплатата и ќе можат да контролираат поголем број на возила. Исто така со овој начин ќе се подобри и самата наплата, а понатаму ќе има и финансиски фидбек за предпријатието, односно за општинскиот буџет. Од средствата кои се собираат при наплата на паркингот во Штип, 20% се одделуваат за буџетот, средства пак кои понатаму ќе бидат искористени за формирање нови паркинг места во централното градско подрачје. Јовев истакна дека од 550 колку ги има сега, во иднина ќе бројат околу 900 паркинг места. Најпрво ќе биде на локацијата од судот до пролече, нели, и тука на делот на улицата Браќа Миладиновци према социјалното, нели? И понатаму на делот од како да речеме трговскиот центар, па се до здравствениот дом во Штип и на некои други места каде што во минатиот период немавме можност да ги зголемиме на некои соседни улици. Денес, според календарот на Македонската православна црква, се слави делото на светите Иларион Велики и Иларион Мегленски. Иларион Мегленски е еден од македонските светци и борец против разните ереси во Македонија. Во Штип црковно обележие на овој светец има на влезот од градот, каде денес имаше празнична богослужба, а наскоро треба да почне и изградбата на храмот. Денешниот празник преподобен Иларион Велики. Денеска во Штипската населба Железничка се одбележа на местото каде веќе започната изградба на истоимена црква. Жителите од оваа населба се задоволни што во близина ќе имаат црковен храм каде ќе можат да ги остваруваат своите верски потреби. Воедно денеска со блага погача и други обичаи се предаде кумство на новоизбраната кума на црквата во изградба Иларион. Денес е убав ден за нашата населба, значи јас сум кумата, еве кумството го предаваме на новата кума, неки е честито. Значи целта ни е да ова светилиште биде најубавото на влезот од градот. Бидејќи ова населба е млада и се шири и ни е потребен ваков храм. Со Господ напред. Мило ми е што се нафанав да видам кума ова година, тоест наредната година, ја Господ нека дава здраве, среќа, берикет и се најдобро. Градоначалникот на Обштина Штипри Мариос Магистер Илчо Захариев, кој денес беше со граѓаните од оваа населба, најави дека Обштината работи овој храм да биде изграден во најскоро време и дека Штипската околина е богата со православни цркви. Каменот е веќе спремен во проби Штип, ние треба да обезбедим Обштината транспорт, да се дотера до овде, материјали ќе обезбеди нешто Обштината, мајсторите ќе ги плаќа еден приватен бизнесмен, сместување ќе им најдем на луѓето овде, бидејќи тука треба да останат и луѓето се од нашите западни краишта и се надевам живи здрави дека до крајот на годината треба да почнеме со работа, едната година сигурно, и овде да никне беспрекорно убав храм, како што е да речеме Богородица Покровите, како е Свети Костат и Нелена, како што е Свети Илија која ќе осветиме во недела во Три чешми, како што е Свети Димитрија,
во село Селце, која е веќе завршена комплетно, направена, еве сега завршите работи ги работиме тамо, како што е Свети Архангел Михаил во село Горачино. Горачино, Свети Кирил и Методи се гради во наслоба Баби, моментално се гради Свети Димитрија во ново село, така да градиме некаде над 10 цркви и Свети Иванрилски, ја градиме во село Шаврли, таа е веќе при крај. Како што рече градоначалникот, во недела во населбата Три Чишми ќе биде осветена и црквата Свети Илија. Лидерот на терористичката мрежа Ал-Каеда, Ајман Ал-Завахири, повика за нови напади врз западни држави и ги поздрави нападите извршени од палестинци во Израел. Повикот, наместо на джихадистички форуми, како што е вообичаено, упатен е преку видеопорака поставена на Твитер и публикувана од Американскиот центар за надзор на исламистички сајтови. Во неа Завахири повикува на засилување на нападите и да се извршат напади врз Соединетите Американски држави на нивна територија, како и да се напаѓаат американски интереси во светот. Австрийските власти се возголемена приправност откако од ДОПСЕ добиле предупредување дека терористи на исламската држава плаќаат по 10.000 евра за разоружување полицајци и војници и тоа за службено оружје, објавува Конер Цајтунг. Министерството за внатрешни работи и Министерството за одбрана на Австрија издале интерно предупредување до своите службеници со кое се предупредуваат сите единици да се грижат за собствената безбедност и да бидат внимателни кон мигрантите. Министрите за внатрешни работи на Велика Британија и Франција, Тереза Меј и Бернар Казнов, потпишаа спогодба за зајакнување на полициската соработка за разбивање на мрежите на трговци со луѓе, со која ќе се зајакне соработката меѓу полициските служби, разузнавачките агенции и судските инстанции на двете земји. По вчерашната средба со Меј, Казнов истакна дека само од почетокот на годината 26 од мрежите на трговци со луѓе веќе се разбиени во францускиот град Кале. Истовремено мигрантите кои се сместени во бегалскиот камп во Кале, наречен Джунглата, доброволно го напуштаат и властите за нив организираат колективни патувања. Во Джунглата, во можни лоши услови, живеат 6.000 мигранти. Детската фудбалска лига во Кочанскиот регион засега ги оправдува очекувањата и на федерацијата и на стручните штабови на екипите кои се натрварваат во истата. Ова го покажи последниот натрвар кој се одигра во Делчево помеѓу младите категории на Брегалница и Рудар од Пробиштип. Натрвар на кој преовладуваше одлична пријателска фудбалска атмосфера со желба за надигрување и остварување на зацртаната тактика на теренот. Во оваа детска лига се натрваруваме екипите од истокот, до сега се унадоваред. И останува течењата да се дружат, резултатите ги оставаме на втор план, но сепак пак и резултатите гледаме да победиме. Самите може да видите дека имаме над 150 дечиња денеска што ќе учествува на тој надпревар. Имаме околу 60 дечиња што се надпреварува и што сите тие дечиња дава сам задоволство има и дава сам допринос за да може да функционира фудбалски клуб Брегалница. Благодарност за сите, благодарност и за Канал Плюс и баш ќе ми биде кеф што секој пат се со нас и што ќе ги поддржува сите дечиња. Во досегашниот дел од сезоната за тимот на Брегалница најмногу покажаа фудбалерите од генерацијата 2004-та, тим кој што успеа да собере 11 поени од 6 одиграни надпревари. Досега нашите млади категории, нашите помали дечиња, значи имаат одличен скор, имаат 3 победи, 2 нерешени, 1 пораз во 2003-2004 генерација. Исто така се направуваат и помали дечиња 2004-2005-2006 и уште помали дечиња. Тоа се надпреваруваме во источниот регион, детската лига. Јас сум Антонио, тренирам во Брегалница 3 години. Денес ки играме со Рудар Провиштип и тешка утакмица и победиме 2-0 и се наоѓаме на првото место. До крајот на есенскиот дел во детската лига за Кочанскиот регион остануваат уште 2 кола, а потоа следува и заслужената пауза. Надпреварувањето во оваа лига ќе продолжи во месец март 2016 година. Првопласираните екипи во првата фудбалска лига Вардар и Шкендија ќе се сретнати во четвртфиналето од националниот куп на Македонија.
одлучи денешната ждрепка, која се одржа во просториите на Фудбалската федерација на Македонија. Интересно се очекува да биде и дуелот меѓу Работнички и Силекс. Штипска Брегалница пак ќе биде гостинка екипата на Младост и во последниот надпревар во четвртфиналето Македонија Ѓорче Петров ќе игра против екипата на Хоризонт Турново. Првите надпревари се играат на 25 ноември, а ремаш надпреварите се закажани за 2 декември. Четвртото коло во фазата по групи во Лигата на шампионите ќе се одигра денес и утре. Колото ќе го отвора дуелите во групите А, Б, С и Д. А главното дерби е во Мадрид, каде на Реал ќе му гостува ПСЖ во борбата за првото место во групата А. Во вториот меч од оваа група, Шахтьор ќе го пречека Малме. Во групата Б, Волсбург е лидер на табелата и би требало да остане на таа позиција и по дуелот со Айнтховен. Манчестер Юнайтед за противник денес ја има екипата на ЦСКА Москва. Во групата С, дуелот помеѓу Астана и Атлетико Мадрид ќе го отвори ова коло во Лигата на шампионите, а Атлетико со евентуална победа ќе се доближи до нокаут фазата. И екипата на Бенфика за противник ќе го има Галатасарај. Турскиот тим во првиот меч на двата тима славеше со 2:1. Се очекува интересен дуел помеѓу екипите на Севилја и Манчестер Сити. Пред две недели Севилја одигра одличен надпревар во Манчестер, но и покрај тоа загуби со 2:1. Интересен меч се очекува и во Менхел Гладбах, каде Ювентус ќе гостува на Борусија. Надпреварите од другите 4 групи ќе се играат утре. Ова е се во првиот дневник, следното издание во 20 часот. До тогаш имајте пријатно попладне со нашата програма. Thank you.